Ако тргнете од дома без потребната опрема за управување со вашиот мотоцикл и ако ве пресретне сообраќајната полиција, ќе бидете казнети. А ако налетате на оваа патрола, ќе бидете едуцирани како да бидете безбедни во сообраќајот, пред се заради самите себе, а потоа и за другите. Возам за 2 месеца и скоро. Секоја со заштитна опрема со шлем, им препорачувам на другите возачи на мопеди да носат. Треба многу да се внимава во сообраќајот. Полицијата заедно со учениците од сообраќајната единица на средното училиште Таки Даскало заедно со мотоклубот Консули од Битола работи на превенцијата. Планираме, значи, да не се тренува од дома без кацига и заштитна опрема и безбедно возење низ градот. Тоа што еве годинава имаме многу случај на сообраќајки лежал починати лица од сообраќајки од мотори и така. Па мислам дека недоволната едукација на моторџите возат од мали години, немаат посетено некои курсови или да речам обуки, брзото возење и тоа. Дали низ Битола имаме повеќе прекршители или почитувачи на прописите? Па делумно може да се каже дека се дисциплинирани возачи. Значи секаде има и случаци, меѓутоа од денешната контрола што ја правиме на терен сме задоволни од она што го затекнаме на улиците низ градот. Значи нашите активности се моментално денес активностите се од втората фаза активности на терен. Значи стопираме возила, учениците училишната сообраќајна единица делат флаери и делиме приврзоци, а додека од мотоклубот Конзули од Битола му појаснуваат на оние возачи кои не носат заштитна опрема, кои не носат заштитни шлемови, му појаснува што значи заштитниот шлем, што значи заштитна опрема за време на управување со мопед или моторцикл. Значи целта ни е сите заедно да се вклучиме за што побезбеден сообраќај и да немаме жртви во сообраќајот. Полицијата, учениците и моторџиите од Конзули сите заедно за поголема безбедност на патиштата и што помалку жртви.